Добар ден. Електричните возила заземаат се поголем замав без оглед дали се работи за автомобили или моторцикли. Сепак од другата страна класичните автомобили се уште не го кажале последниот збор. Нив во ова издание ги застапуваат новиот Mercedes CLA, обновениот Ford Mondeo, Opel Zafira Life и тандемот Porsche 718 и 911. Се случија неочекувани преврати како договорот помеѓу Мерцедес и БМВ за техничка соработка и неславното заминување на Карлос Гон од автомобилската сцена. Почнуваме со флеш вести. Два месеца откако јапонските власти го уапсија, Карлос Гон поднесе оставка во Рено. Неговите функции сега ќе ги извршуваат Жан-Доминик Сенар како председател и Тиери Болоре како генерален директор. Со новата управувачка структура е предвиден и активен надзор над работата на Алијансата, на чие чело се уште се наоѓа Карлос Гон. Најмоќниот човек во автоиндустријата беше обвинет во Јапонија за лажно прикажување на своите примања и проневера на милионски суми пари. Тој веднаш по апсењето доби отказ од Nissan и Mitsubishi, но не и од Рено. Човекот чудо, како што го нарекуваа, имаше мешано француско-либанско потекло, а е роден во Бразил. Кариерата ја започна во Мишелин, каде помина 18 години. Се приклучи на Рено во 1996-та како подпредседател за набавки, напредни истражувања и инженеринг. Неговите неверојатно успешни резултати во преструктурирањето на компанијата за 9 години го доведоа на самиот врв. Активно работеше и во формирањето на Алијансата со Nissan, на која подоцна како еднаков партнер се придружи и Mitsubishi. Според договорите што ги имаше, Карлос Гон годишно заработуваше $17 милиони. Доколку биде докажана неговата вина, му се заканува казна затвор од 15 години. На повидок ли е уште едно автомобилско партнерство? После објавената соработка меѓу Ford и Volkswagen, од Германија стигнуваат вести за уште еден заеднички проект на две компании. Овој пат меѓу BMW и Mercedes, кои би требало заедно да ги развијат идните генерации на А-класата и серијата 1. Автомобилските гиганти мудро молчат за ваквата можност, а независните извори информираат дека освен платформата, заеднички би биле и дел од технологиите. Пред се оние за автономно возење, за кои и BMW и Mercedes имаат големи планови и трошоци за нивниот развој. Доколку има вистина во овие вести, плодот на оваа најхрабро здружување во европската автомобилска индустрија ќе го дочекаме дури во 2025 година. Порше не може да мирува. Новата година едва и да започна, а тие веќе представија два новитета. Првиот е 718 Cayman GT4 Club Sport и наменет исклучиво за затворени патеки. Доаѓа во две верзии, за ентузијасти и тркачка. И двете ги задвижува истиот 3,8 литарски мотор со 425 конски сили, спарен со 6 степен ПДК менувач. Условнувањето му е адаптибилно, диференцијалот самоблокирачки, а целата внатрешност соголена. Заедно со деловите од каросеријата направени од биокомпозитни материјали, тежината му е намалена на 1320 килограми. За безбедноста ќе се грижат вградениот ролбар и системот за гаснење пожар. Цената му е поставена на 134.000 евра без давачки, а првите испораки се очекуваат идниот месец. И 911 кабриолет, како втор новитет, е наменет за уживање во возењето, но на поинаков начин. Представува мало изненадување, бидејќи Порше ни го сервираше помалку од 2 месеца по новата генерација на 911. Препознатливоста на неговата силуета целосно е задржана, а платнениот покрив автоматски се спушта за 12 секунди. Тој има исклучително цврста и лесна структура во внатрешните лакови од магнезиум, со што се анулира
ефектот на балон при високи брзини. За возење без турбуленции во кабината ќе се грижи подвижниот дефлектор. 911 кабриолет ќе се нуди само во S изведба со 3-литарски мотор со 450 конски сили и 8 степен менувач со 2 спојки. Купувачите ќе може да бираат само дали ќе има погон на задните или пак на сите тркала. Од Порше ветуваат повеќе уживање во спортското возење заради поголемата торзиона цврстина на каросеријата и активното ослонување. Со оваа опција 911 кабриолете за 10 мм поблиску до асфалтот, што придонесува за неутрално однесување во свиоците. Колку на вистина првите купувачи ќе дознаат на почетокот на ова лето. Text Eva. I miss you. Send. She called me up late last night, 3:15. Вие представуваме целосно новата Ford Fiesta. Веќе од 109 евра месечна рата. Едноставно до нов автомобил. Со Шпарка се лизинг. Природата не простува компромиси. Таа ја создава само најдобрата можна комбинација. Моćниот дизајн на Карок е создаден за најтешки услови, а неговиот изглед го презентира со самоуверена елеганција. Карок 1.6 TDI со 115 конски сили од сега е достапен за 20.450 евра или 250 евра месечна лизинг рата. Новиот Шкода Карок вози на свој начин. Шкода. Simply clever. Метрополис, број 1 радиомрежа. Успешните приказни не се забораваат, тие се надградуваат и кулминираат. Kia Sportage, модел 2019 со дополнителен фейслифт за усовршување, а ја добивате за 16.950 евра со 7 годишна гаранција. Кога целта е многу повеќе од едноставно пристигнување до посакуваната дестинација, тогаш возењето автомобил се претвора во секојдневна авантура. Дозволете Toyota Corolla да го раздвижи вашето секојдневие. Модерен дизајн, безпрекорна технологија, врвна безбедност со 7 воздушни перничиња, како и задна камера за помош при паркирање. Таа е вашиот вистински партнер во возењето. Искористете акцијската цена од 16.990 евра за дизел мотор и многу опрема, како и одличната лизинг понуда од 4,5% каматна стапка и 50% попуст на каско осигурување. Toyota Corolla. Секој ден е ново задоволство. Продажбата на возила секогаш била јасен индикатор на економските текови во едно општество. Минатата година се појави WLTP стандардот за мерење на издувните гасови и ги поремети плановите на сите производители. Од друга страна пак бројот на продадени електрични возила наспроти астрономската цена и дискутабилната автономија од година во година расте. Ова им даде идеја и на производителите на моторцикли кои се повеќе имаат електрични модели. Следните 3 прилози се наменети на овие теми.
Европската асоциација на производителите на автомобили АСЕА ги објави податоците за продажбата на нови возила во Европа, според кои лани пазарот забележа намалување за незначителни 0,04%. Причината за ваквите трендови без размислување се префрлува на новите прописи за тестирање на возилата, кои во последните 4 месеци драстично влијаја на достапноста на автомобилите на пазарот. Заради нив, во месеците од октомври до декември продажбата беше намалена за 7 до 8%, а во септември за скоро 1/4 во споредба со истите периоди лани. Затоа пак продажбата во август пред да стапнат на сила новите правила порасна за драстични 31%. Кога ќе се сумира, се добива бројка од продадени 15,6 милиони нови возила во Европа во 2018 година. Најмногу од нив се од групата Volkswagen, вкупно 3,7 милиони. Најголем процент на пораст на продажбата има забележано PSA заради вметнување на Opel во својата статистика. По земји од големите пазари, најдобар резултат оствари Шпанија со плюс 7%, а најслаб Велика Британија со исто толку минус. Од другите земји најзначаен пораст забележа Литванија и Романија, додека најдебелиот минус го имаше Исланд. Треба да се напомене дека податоците на АСЕА опфаќаат само 30 земји од Европа. Во нивната статистика ги нема Русија, останатите европски држави произлезени од поранешниот Советски Сојуз и дел од балканските земји, меѓу кои и Македонија. Продажбата на електрични возила во светот лани достигна 2,1 милион примероци, од кои најголем број во Кина. Тамошниот пазар успеа да абсорбира 1,2 милиони електрични автомобили, што е зголемување за 62%. Причина за ова не е високата еколошка свест, туку политиката на кинеската влада да ја намали зависноста на земјата од увозот на нафта и да ги засили позициите на домашните производители. Благодарејќи на Тесла, Соединетите Американски држави лани забележаа пораст од дури 86% и електричните возила достигнаа до 360.000 купувачи. Оваа бројка во Европа е безмалку за половина помала, а најдобри пазари за нив се Норвешка и Германија. Со искачување на глобалното учество на новите електрични возила на 2,4%, тие дефинитивно стануваат дел од нашето живење. Се очекува годинава нивната продажба да се доближи до 3 милиони примероци. Ако Харли Дейвидсон може, зошто не и Дукати? Лично првиот човек на италијанската марка потврди дека работат на развој на електричен моторцикл за кого засега се знае само дека ќе се појави во 2021 година. Ваквото свртување на мотоиндустријата кон струјата не треба да изненадува. Некои производители во електричните технологии гледаат шанса за светски пробив. Меѓу нив е и рускиот Урал, познат по своите моторцикли со приколка. А токму таа им дава предност бидејќи овозможува сместување на поголеми и потешки батерии. Така електричната верзија на Урал има автономија од 160 км, а за поубав изглед е ангажирано калифорниското дизајн студио ICG. Тајванскиот Кимко има друго решение. Специјално за електричниот скутер iONIQ е развиен цел систем за замена и заедничко користење на батериите, за сега само на домашниот пазар. Иновативните технички решенија предвидуваат изнајмување на неговите батерии, што таму ќе може да се стори на дури 30.000 места по примамлива цена од само $10 месечно. Овој скутер е достапен во две верзии кои чинат меѓу 1000 и $1.600.
За други компании пак електриката отвора сосема нови, досега непознати можности. Една таква е германската e-Rocket, која својата креација ја класифицира како хибриден електричен моторцикл. Со него се ракува лесно како со велосипед и со помош на струјата и човечката сила без проблем постигнува брзини поголеми од 80 км/ч и може да се вози и на автопат. Батериите му овозможуваат автономија од 120 км, а цената во Германија му изнесува 12.000 евра. Славчо Таневски навидум е обичен човек, но зад него стојат моќни дела. Овој повлечен и скромен македонец го стави својот подпис на дизајнот на купе верзијата на Mercedes GLC, а од пред еден месец уште едно негово дело влезе во сериско производство. Тоа е втората генерација на Mercedes CLA, чиј изглед дури и оние кои се априори против штутгарската звезда не ги остава рамнодушни. Mercedes-Benz за годинава најави дури 9 новитети. Прв меѓу нив е новата генерација на купето со 4 врати CLA, кое просто зрачи со својата атрактивност. Но она што навистина ќе ги одушевува купувачите е неговата интелигенција. Новитетот кој се очекува на пазарот во јуни е исполнет со низа паметни решенија. Во префинето обликуваната кабина на возачот на располагање му е иновативниот MBUX систем кој препознава гестикулации и гласовни команди. Во однос на оној во А класата дополнително унапреден и има повисоко ниво на автомобилска интелигенција. Уникатно е решението со кое паметниот часовник ги следи очекувањата на срцето на возачот и според тоа го менува амбиенталното осветлување. За порелаксирани патувања ќе се грижат најновите системи за помош во возењето, превземени од поскапите модели на марката. Каросеријата е долга 4,7 метри, има совршени пропорции и потполно рамен под, со што е постигнат коефициент на аеродинамичност од 0,23. Низината агресивност малку е подсмирена, а елеганцијата дополнета со спортско-стилски детали. Меѓу нив највоочливи се извлечените лакови на тркалата и мускулестите бокови. Ниско спуштената маска е во визуелна складност со комплексните светла, а задниот дел е во типичниот GT стил. Се на се, кога се гледа CLA, предизвикува емоции и има потенцијал да стане нова дизајнерска икона на автомобилската мода. Кабината е малку поместена наназад, а елементите во неа распоредени во согласно со младешката авангарда. Дизајнерски обработена до перфектност, таа се карактеризира со единствена архитектура во која се што е вишок е исфрлено. За жал, слична судбина ќе ги снајде и дел од агрегатите. За сега е потврден само 4-цилиндричниот бензински мотор со 225 конски сили. Од Мерцедес ветуваат дека пред почетокот на продажбата палетата ќе биде дополнета. Бидејќи е поставен на новата платформа од А класата, можеме да го очекуваме новиот 1,3 литарски бензинец во повеќе варијанти. Ќе биде на располагање со мануелни и автоматизирани менувачи и со погон на сите тркала. Нема да бидат изоставени ниту AMG изведбите, а сериозно известни се и хибридната и електричната погонска група. Како и досега, Mercedes CLA ќе се произведува во Унгарија. Од првата генерација на овој модел кој беше представен во 2013 година, продадени се одлични 750.000 примероци. Потикнат од гласините дека ќе го исфрли Мондео од понудата, Форд побрза и ја представи неговата нова моделска генерација. Но иако му е време за замена, место сосема нов модел, Форд се одлучи само да го подмлади сегашниот, а тоа го стори темелно и визуелно и технички. Плюс на тоа, на караванската изведба и додаде хибриден погон. Но да почнеме поред, со изгледот.
Естетските измени во однос на досегашната верзија не се толку значајни, но сепак се забележуваат. Маската е благо дотерана, светлата се во LED технологија, а долниот дел на браникот е модификуван. Назад е додадена хромирана лајсна, а графиката на задните светла е изменена. Во внатрешноста промените го зафаќаат делот околу менувачот, а материјалите се поквалитетни. Опременоста е збогатена со адаптибилен темпомат со тргни заставни функција и систем за препознавање на сообраќајни знаци. Најважната новост е додавањето на хибридната верзија на караванскиот Мондео вагон. Таа обединува дволитарски бензинец и електромотор кои заедно испорачуваат 187 конски сили. Благодарејќи на регенеративниот систем, тој просечно троши 4,4 литри на 100 километри. Од другите погонски агрегати во понудата се дволитарските дизели со 120, 150 и 190 конски сили, како и 1,5 литарскиот EcoBoost бензинец со 165 коњи. Некои од нив може да се искомбинираат и со новиот 8-степен автоматски минувачи со погон на сите тркала. Лани во Европа Ford од Мондео продаде 50.000 примероци. Кога се појави овој модел при крајот на 90-тите, неговата продажба надминуваше 300.000 годишно. Уште еден германски модел наскоро ќе влезе во продажба. За разлика од претходните генерации, новата Зафира ќе има 3 должински изведби и сите ќе имаат по 9 седишта. Не се крие амбицијата веќе идната година да се има електрична и верзија со погон на сите тркала. Дваесет години по успехот започнат со првата генерација, приказната за Opel Zafira продолжува во нов правец. Место моноволуменец, таа сега е повеќе наменско комби возило. Трансформацијата е извршена со помош на PSA групата, чии гени овозможија Zafira да биде понудена во 3 големини. Најмалата верзија е околу 10 см пократка од досегашната, додека пак најдолгата е голема речиси како Vivaro. Значајно и тоа што секоја од нив доаѓа со по 9 седишта. Покривајќи на тој начин 3 сегменти возила, Zafira Life представува нов предизвик за купувачите верни на марката Opel. За целосно задоволување на нивните барања ќе располага со различни интериери и богата опременост. Предничат умните технологии и софистицираните системи за помош на возачот, кои возењето го прават покомфорно и безбедно. Стаклото на задната врата кое се отвора ја зголемува практичноста, а со електричните лизгачки врати се командува со движење на стапалото. Покрај се друго, на патниците на располагање име и штекер со напон од 230 волти. Седиштата лесно се вадат, со што кај најголемата верзија се добива товарен простор од 3,4 кубни метри. Дводелниот панорамски покрив делува доста атрактивно, исто како и надворешноста со своите избалансирани пропорции и кратки превиси. Генерално гледано, типичните дизајнерски знаци на Opel доста добро се вклопени во целокупната слика на привлечно повеќе наменско возило. Иако нарачките за Zafira Life наскоро ќе започнат да се примаат, Opel ја нема објавено моторната понуда, но затоа е најавено дека за подобри перформанси ќе биде опремена со напредниот IntelliGrip систем. Теренските специјалисти на Dangel ќе ја обезбедат 4x4 погон, а до 2021 година во понудата ќе се најде и нејзината електрична верзија. XE како производ е присутен на пазарот 3 години, но дојде време за негово освежување.
благо освежување, бидејќи главниот рестайлинг е закажан за 2019. Што е ново во внатрешноста на најмалата лимузина на Јагуар? А тоа е подобрувањето на квалитетот на пластичните делови на централната конзола. Оние што помалку се гледаат останаа груби, но за пофалба се овие површини кои се гумирани. Оваа лимузина побудува спортски чувства, но има еден генерален проблем. Таа е многу мала. А што се однесува до задната клупа, се забележува дека целата е пресвечена со извонредна квалитетна кожа. Но, за жал, ми остава впечаток дека тука нема многу простор ниту за колениците, ниту за нозете. Јас не би сакал да влезам внатре, бидејќи мислам дека ќе ми фали еден курс по јога едно месец дена, за да можам некако да се сместам на задната. За се биде задоправувачот на Јагуар XE е вистинско задоволство, бидејќи ги носи сите атрибути и квалитети кои се препознатливост за Јагуар. Но на самиот почеток го критикував влегувањето и излегувањето од кабината, но кога ќе влезете внатре, тогаш се чувствувате онака како што треба. Тесниот модел е задвижуван од 2-литрен турбодизел мотор со 180 коњски сили, а силата ја пренесува на задните тркала преку 8-степена автоматска трансмисија. Она што многу ми се допаѓа, тоа е прецизноста на управувањето и самиот сетап на подпирањето, бидејќи електрониката е така наштимана да ви дозволува мали проклизувања кои се типични за погонот на задните тркала. Тие лесно се пеглаат со маневрирање со воланот, но ако претера провизгувањето, тука на сцена доаѓа електрониката која многу добро асистира на стабилноста на целата каросерија. Инаку, од опременоста, можам да истакнам дека XE е опремен со се она што треба да има една компактна лимузина. Но се забележува дека со благиот рестайлинг на внатрешноста употребени се многу подобри материјали, односно пластика, во однос на претходната генерација. Британскиот стил на обработка на материјалите е во прв план и тој многу ми се допаѓа. Но доаѓаме до едно прагматично прашање. Колку чини сето ова задоволство? Иако личи на компресиран XJ, XE е сепак премиум лимузина која има најмали пропорции и внатрешен простор споредено со останатите премиум лимузини. Ова мало диамантче можете да го поседувате за 60.000 евра. Оваа цена мене ми изгледа висока, бидејќи ако ги споредам со Audi A4 и Mercedes C класа, тогаш добиваме многу поголем простор во внатрешноста кај германците. Исто така, за цена од 60.000 евра кај германците, односно кај Audi A4, добивате изгледба со Tiptronic менувач, што би бил пандан на овој 8-степен менувач кај Jaguar, но ќе добиете 3-литрен TDI мотор од 280 коњски сили. Истото може да се каже за C класата. Ќе добиете многу посилен мотор и адекватен менувач. За 60.000 евра, ако гледаме во апсолутни бројки, тогаш вие можете да купите дури и по-голема класа, како што е Audi A6 или Mercedes E класа. Сепак,
Jaguar XE не е за секој. Во Jaguar се свесни за овие работи, па затоа порачуваат дека XE е производ кој не е наменет за широката публика, ниту за широката маса, туку за оние вистински поклоници на британската архитектура применета во автомобилите, на британската технологија која е имплементирана и се разбира на дизајнот и завршените обработки на материјалите кои се рака на срце на многу високо ниво. 60.000 евра не се мала сума и, како што реков, може да се добијат и други многу поопремени, посилни, но и поголеми автомобили. Но Jaguar XE има приказка во себе и ќе знае да ја пренесе на оние што навистина сакаат да бидат малку поразлични од другите.